Поштувани гледачи, еве нас со нова емисија од серијалот Врел Костен на телевизија Сонце. Во денешнава емисија ќе се обидеме да ви прикажеме неколку изјави од граѓани на Македонија кои ги мачи прашањето како да ја освојат граѓанската слобода. Имено, политичката ситуација во Македонија е далеко од разрешница, далеко од смирување. Граѓаните во овие летни горештини се сега мирни, ги решаваат секојдневните проблеми, но социјалните мрежи на интернет, телевизија, весниците, се преполни со политички пораки што го отрујат секојдневието на луѓето. Поедноставно кажано, политиката толку ги инфицира нашите животи, што дојдовме до мерка на непомирлива конфронтација, што почнува на семејниот ручек, брачниот кревет, пензионерскиот разговор на клупата во паркот, пред селската продавница со шише пиво од нога. Таа конфронтација помеѓу приврзениците на ВМРО од една и СДСМ од друга страна не завршува помирливо со таква каква позитивна согласност. Но поради тоа ја загубивме нашата лична слобода, слободата на мислење, го загубивме личниот и семејниот мир. Погледнете што подготвивме заедно со невладината организација Цивил. Дека граѓаните се желни за нивната граѓанска слобода, ќе се обидеме во оваа емисија практично да покажеме низ неколку нивни изјави пред телевизиските камери. Прв кој говори за граѓанската слобода е Бени Шакири. Еве што за него представува граѓанската слобода. Слободата е неприкосновено човеково право, сакаде по сите природни закони, овоземни закони, државни закони, политички закони. Човек, ако нема слобода, нема ништо. Е празен. Може да нема да јаде, ке створи за храна, нешто ке се снајде. Може да нема да, не знам што, да потроши. Али ако човек нема слобода, не постои нешто што може да ја надокнади човековата слобода. Колку треба уметникот да се жртвува за слободата? Ја мислам дека слободниот израз е уствари она фундаменталното што секој уметник треба да го носи во себе. Ако уметникот го нема чувството на слобода, ондак нешто е фелер. Нема потреба да се бави со уметност. Веројатно се работи за некој трик. Значи, основниот порив на секој уметник е слободата на изразување. Бени, нон-стоп на караванот на слободата, да. Велес на 5 август. Што друго можеме да очекуваме од вас летово? Па ја, што год да измислам, нема ништо паметно да ви кажам што да се очекува. Само музика и многу музика. Таму каде што има музика, има смеја. Каде што има смеја, има и млади. Каде што има млади, има и забава. Така да, нашиот наступ само ќе проба да го увелича она по што ние сите посегнавме со овој каравана. Тоа е дефинитивно изразување на слободата и дефинитивно добивање на слободата, оно што нам као елементарно право ни, како се вика, тоа ни следува. Ирена Стериовска е граѓански активист, уметник по вокација. Тие уметниците се желни за слобода, бидејќи без неа тие немаат инспирација, а без инспирацијата немаат ниту сила, ниту моќ да креираат уметнички дела. Генерално слободата има многу значења, меѓутоа она значење за кое што претпоставувам дека ме прашувате и што е најбитно и најактуелно е слободата општествена, нели, и на граѓаните. Јас како уметник можам да кажам дека најбитно за мене во терминот слобода е слободата на творештво и дека тоа е едно најбесценето нешто што може да му се случи на уметникот, како слобода на простор, на креирање, слобода на мисла, слобода на креирање на одредени идеологии. Објективно, народски и людски, да си кажеме, слобода е во моментот во Скопје да можеш да купиш пиво после 7. Слобода е да можеш да излезеш со другарите во парк и да не те тресат алфи. Слобода е да не живееш во полициска држава, слобода е да можеш да протестираш таму каде што сакаш. Така да генерално оно што го носи слободата е тој младечки дух. Нашето општество е застарено и бајато, веќе пајажина има фатено и мислам дека оно што во моментов се раѓа е некоја искра, некоја светло во крајот на тунелот што се вика слобода, така да мислам дека треба овој Никулец што се појави во изминативе неколку
години да го негуваме како највредното нешто и да го направиме култура на размислување. Првично секој од нас има одговорност како граѓанин и генерално многу е тесна поврзаноста измеѓу делувач, обштествен делувач како граѓанин и како уметник. Уметноста е, доколку ја носиш во себе, е способност само на одреден начин да створиш некоја приказна преку која ќе ја пренесеш пораката. Оно што сега е битно за уметниците е да останат силни. И видовме многу уметници или вистински уметници кои што на крајот на денот одлучиле да не бидат такви. Ги изгубивме. Уметноста изгуби многу луѓе кои што одлучија да не ја третираат како што она заслужува. Уметникот денеска треба да биде одговорен, треба да твори за подобро, за подобрување на општествените прилики и се разбира да нема автоцензура. Следниот пример е најдобра илустрација на фактот дека политичарите манипулираат со граѓаните. Ветуваат брда и долини кога им требаат нивните гласови, а нигде ги нема кога треба да помогнат кога е најпотребно. Ударот на природата 6 овој месец најилустративно го покажува тоа. Ја бев на дуј и пасом на дуј, ама гледам дека не знам што е, нешто не е уредо. Овој народ тука што било, ми плюкале, јас сум ги лажил овој народ многу. Они ми ветувале доста, ама кога дојде в реалност нема. Сега каде е проблемот, ја не знам, пошто тука не е овај проблем, што е овај проблем од Господ, значи не е ништа. Значи, ние сме били бетерот овае. Ова е, значи, уште убаво е што е тука. Значи, сме били бетер. Ние сме сами економисти, сами трактористи, сами... Значи, све сами, идеме документи да вадимо, иди тамо, иди вамо. Абе, ката, не знам, ова нема што да кажам. Сега треба да дојде Емира Мемети, тука да, кога она веќе 10 години, зема 4 години, после се врти друг, доаѓа. Дојде некој од Дуј? Дојде, и што да прават од Дуј? Сега ова катастрофа, не може никој да ти помогне. Сега е веќе касно. Требаше да се заложат лидерот Ахмед. Да, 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 да. Треба да дојдеме и да дојде. Неопходно да се решат проблемите. Да, да. 10 години. Јас сум ги лажал овој народ, значи 350 куќи сум ги лажал и ништа не сум могу да правим ништо. Сега све некои нови луѓи, тие нови луѓи што да кажат? Кога нема он обетува фабрика нема. Значи Да и вие сте излажал. Доста. Што да кажам, сега Дуј треба да се ангажира, највише што треба да ангажира, да покажи своето, да помогне на овој народ, уште она влада. Што очекувате од Дуј конкретно? По Дуј, што да очекам, сега и оние се више при крај, више нема што да прават, овде е голема катастрофа, овде треба полека да помогне нешто. Ќе гласате на избори? Мислим да не сакам нигде да искочим да гласам, ама па треба негде да бидеш присутен, па не знаеме. Ние сме, више не знаеме што да правиме. Треба промени според вас или треба истите политичари да останат? Политичарите треба да се менјат све, значи, они сега прават рокати по моје, прават рокати од под овој Дуј, што е сега не Дуј. Сите проспоритет, тие луѓи сега се вртат на друга партија, само ги менјат фирмите, ги менјуваат. Тие луѓи, па, мислим, ќе бидат. Кај да тие врати, тие ги научили више, тешко да ги тргнеме од тука. Сметате дека политичарите манипулираат со вас само? Само за избори ве користат? Веќе 100%, тоа е, веќе ги знае и детето, веќе 5 години, тоа е работа кој знае, веќе. Лазар Ставров е уметник, а како што веќе кажав, тие уметниците се гладни за слобода. Неговото залагање за ослободување на граѓаните од влијанието на политиката има призвук на крик на оној кој има потреба од повеќе свеж воздух. Слободата за мене е една форма која што човек не треба да има комплетно узурпиран простор уопште, нито социјален, нито обштествен, кој што може слободно да се движи, кој што нема узурпиран умот, кој што не може никој да му каже што да прави, кој што
може да биде, кај да сака да иде без никакви репресии, без нешто, некој да му направи нешто лошо, да мисли на лоши работи, него едноставно да може да го живее животот на начин кој што го замислил или кој што му живее длабоко во себе, пошто ние во себе носиме така еден порив, една желба за создавање, за креирање, за прогрес, за ентузијазам. Ако ти губиат ентузијазмот, тука веќе завршува све. Колку можеш преку својата уметност и својата музика да се избориш за слободата во ова општество? Со оглед на тоа дека музиката како субкултура во светот, знаеме, или да, ако се навратиме на назад низ историјава, може да видиме дека да дојдеме до оној конкретен момент дека музиката како субкултура е многу моќен елемент за создавање и креирање на таа слобода. Затоа што преку музиката, преку сите вибрации што ги чувствуваме длабоко во себе, кога знаеш, ако имаш да порив и кога го исфрлаш од себе, таа енергија преку музиката и преку текстуалниот дел кое што плени многу души, кој што може да ги ослободи уште повеќе од тоа, да ја почувствуваат енергијата и на уметникот воопшто. Шарен крај посветено на Шарената револуција, мислам дека и така беше доживеена. Што понатаму? Кои се твоите планови? Шарен крај нема да се ја залепам за себе. Тоа е дел од сите овие две години, последни од почеток на студентски пленум до ден-денес со Шаренава револуција. Таа е одлика на сите. Го направив тоа лично од себе, аранжман, музика, текст, се ми помогнаа некои луѓе кај што може да ја снимам во домашни услови, ја снимана, но ја посветувам на сите слободумни граѓани кои што се ослободени од сите репресии што ги чувствуваат од општество, посебно од сите оние елементи кои што не толчат. Ниту сум сакал некогаш да се ја ставам на себе, него едноставно сакам да ја почувствуваат сите, да бида дел од неа. Не сакам да бидам само јас тоа, дека јас сум создаден. Не, таа сакам да биде дел од целокупната шарена револуција. На тоа е шарен крај. А понатаму ќе видиме како ќе се одвиваат сите нешта во општество. Ќе видиме промениве како ќе се движат. Се надевам дека ќе се избориме за тоа што се бориме долго време. Што мислиш за идејата на Цивил во соработка со УСАИД и Караванот на слободата? Со оглед на тоа дека во моментов нема многу луѓе кои што се бориме, може 10-15% од општеството кои што се стремат кон послободумни идеи и слободата како приоритет за општествено живење, многу ми е драго. Многу ми е драго. Многу, мислам, искрено мене, ко музичар, добро е тоа што на некој се сетил да направи нешто кој што би можел другите луѓе да ги ослободи, пошто да се биеме на чисто, знаеме дека узурпиран ум може да се ослободи. Ако ќе се ослободи, тогаш се создава многу по-различен дискурс на некој одредени нешто. Самуил Стојановски е исто така жеден за слобода, примерот со за ослободените крави, што тој го кажува во неговата изјава, најилустративно ја објаснува таа исконска желба. А како уметник е свесен дека треба да ги жртвува сите други слободи за да ја освои уметничката слобода. Пред извесно време на пова социјални мрежи гледав едно видео од Британија, мислам дека беше, имаше една фарма за крави. После, не знам, години држање на кравите, натре затворени во фармата, ги пуштија на полјана. Таа радост беше неописива. Просто не може човек да одбере зборови да ги види кравите како знаат да се израдуваат кога се пуштени на полјанче. Ајде да се вратиме сега малку на човекот. Ако земеме дека би требало да биде основна обврска да се трага, да се бара слободата, една од најбизарните работи е што многу често сами да си ја ограничуваме. Си ја ограничуваме заседнувајќи на социјални мрежи, си ја ограничуваме по трагајќи по богатствата и она амбиција која се наметнува со ова денешно време. Значи има и едно самоограничување на одговорност. После сами си ограничуваме и на еден друг начин. Политички, припајајки некому, плаќајки цехови за она што сакаме да го добиеме како бенефит и така натака. Слободата пред се значи, како уметник ја кажам, слобода на собствено изјаснување. Да функционирам онака како што ја сакам, да функционирам, да го кажам она што ја сакам, да го кажам и на начин на кој што ја сакам да го кажам. Секако тоа подразбира некои обштествени норми. Или, за да не биде, не знам колку анархично, и да не отиде тоа до недоглед во безобразие и така натаму.
Сашо Ордановски е познат аналитичар кој без ракавици ги кажува болните диагнози на македонското општество. Некои се обидуваат да го омаловажат, но она што го кажал досега се е остварено. Затоа со внимание видете и слушнете што тој кажува за она што е диагноза и мерките за, за незиното излекување. Нова држава е партија. Партијата е поистоветена со државата и додека трае партијата, оваа партија на власт, невозможно е државата да, да ги врати своите, како да кажем, ингеренции и карактеристики на, една, на еден систем преку кој ќе се владее со дистрибуција на добрата и на услугите рамномерно, согласно јавните интереси. Бидејќи кај нас државата е тотално партизирана, сите други реакции кои што следуваат потоа во функционирањето во државата се водат според партиски принципи. Дури сега гледам дека се распишува и се распишуваат и партиски сметки за помош, бидејќи сега доаѓа времето кога ќе треба да дојдат оправдувањата зашто тоа се случило, па потоа ќе се прави пропаганда околу тоа од овие што биле одговорни кој колку дал од приватен џеб, да кажем, за помош на настраданите преку партиски сметки, што е еден скандал за мене на вистина од врвна природа. При тоа да не забравиме дека тоа се луѓето кои што ги управуваат тендерите еве веќе 11-та година во државата. Тие со ништо друго не се занимаваат освен со спроведување на партиски тендери од државен буџет. Јас повторно ќе потсетам, значи, од доаѓањето на оваа власт пред десетина години на власт, буџетот е дуплиран, а сега оди и кон триплирање од тоа што го затекува. Ние не гледаме дека капацитетот на државата во секоја смисла не да е дуплиран, туку дека е барем малку подобрен од она што беше пред десетина години. Напротив, гледаме регрес во разноразни сектори и разноразни области на функционирањето на државата. Што се однесува до изборите, сите фактори домашни и странски конечно сватија дека додека е оваа власт на власт, не се возможни никакви подобрувања во сите констатирани области кои што има слабости. Затоа мислам дека некако неизговорено сите се согласија да се оди на што побрзи избори, бидејќи ситуациите само стануваат полоши од она што беше констатирано со пржинскиот договор пред повеќе од година дена. И сега е прашањето дали ќе дозволите да работите тонат и понатаму, регресираат на начин што веќе стануваат неисправливи, или ќе дојдете до една точка во која што колку толку ќе се создадат некакви услови за избори, па потоа од резултатот на тие изборите да почне санацијата на државата, на политичкиот систем, на јавниот интерес во Македонија. Мислам дека е тоа сега фазата во која се најдовме, затоа ова инсистирање да на 31 август лидерите се договорат за избори во декември, бидејќи на сите име веќе до овдека од оваа нефункционалност и од ова одолговлекување на овие кои што се свесни дека доколку профункционира државата, тоа ќе се одрази на нивните приватни слободи и на нивната одговорност околу тоа што правеле во последните 10 години во владењето. На сите име јасно дека вистинска ревизија на изборниот список не е направена и дека веројатно не е ни можна додека трае оваа ситуација со ваква власт во Македонија. Не заборавајте, тој список не може да се ревидира без функционално и политички војно МВР. Значи, тие таму треба да постои одредена политичка воља за да тие податоци со кои МВР суверено владее, ги достави, ги ревидира до Државната комисија, каде што она би можела да направи сега еден веќе, како да ви кажам, еден кредибилен изборен список. Бидејќи тоа не се случува и нема да се случи се додека МВР то работи во партиска некаква испостава, тога се реши да се оди со овие веројатно половични решенија. Половични решенија секогаш носат лоши резултати. Меѓутоа, гледам дека постои една политичка подготвеност макар и на половични решенија, бидејќи нема да има други решенија никакви. И затоа се оди сега на ова. Што е ова што го заклучивме? Прво, веројатно неколку десетици илјади луѓе со лажни лични карти повеќе не ќе може да гласаат на овие избори, бидејќи мислам дека таа работа е констатирана, зашто ќе следат и легални истраги околу тоа, тоа ќе бидат едни од поголемите предмети кои што ги води специјалното јавно обвинителство. Второ, констатирана една база од стотина и кусур илјади луѓе кои што најверојатно не се тука повеќе од десетина години и кои што веројатно се злоупотребувале на сите минати избори во последните десетина години за
за да се представат дека се тука, а всушност во нивно име се гласа според одредени партиски интереси. Мислам дека и тоа сега ќе биде до известна смисла лимитирано. И мислам дека генерално ќе се подкрене свеста во јавноста за важноста на тоа да колку толку се провери кој каде живее, се констатираа станови со 50 души, се констатираа луѓе со повеќе лични карти и така натаму, и тоа ќе има одредено влијание. Доколку владеачката сегашна структура не биде во можност да го користи Министерството за внатрешни работи за време на изборите, значи предизборната кампања, денот на изборите, мислам дека ќе им биде отежнато едно најпростачко крадење на гласови кои што го праве, а со помош на овие служби, со помош на нивните капацитети. Така што, знаете како е, тоа спаѓа во оценката што веќе ја дадов. Ние ќе одиме на колку толку санирана една ситуација која што нема да даде никакви идеални решенија, но кое што се надеваме ќе овозможни да се отвори патот за во иднина да дојде после падот на оваа власт, да дојде до вистинска ревидирање и санација на тие важни системи државни, како што се изборни комисии, изборни списоци, работа на МВР и така натаму. Владан Дробицки е музичар, но и тој не може да се дистанцира од политиката, затоа што таа ја загадува и музиката. Слобода, слобода во образ, во изразување, слобода во творење, слобода во движење, во минување, во непостоење граници. Фактички некоја состојба при која секој може да прави што сака, а не е анархија. А добро, кажете ми вие што мислите, која жртва треба да направи уметникот за да дојде до слобода? Не треба да направи жртва уметникот. Обштеството треба да... Не, може би е лошо формулирано прашање, а не треба жртва вопшто да има за да има слобода. Значи, луѓето треба да се доволно свесни да прават што сака, да истовремено да ги почитуваат сите индивидуи околу себе. Тука мислам не само луѓе од друга, од иста националност или друга националност или иста вера или друга вера, него воопшто почитување на сите живи суштества на планетава. Знаете како, нас ни е дадено на планетава, некој ни дал Творецот, да кажеме, да живееме овде. И колку повеќе ги почитуваме работите, значи камчето до здола, тревчето кое расте до камчето, цветјето понатамо, не знам, равката, и значи колку повеќе ги почитуваме, повеќе има место за сите нас, значи повеќе можеме да комуницираме едни со други, мислам сега не конкретно со камчево, но тоа е. А дознавме дека во моментот се стет работа на нов проект, дали може да ни кажете нешто повеќе околу тоа? Добро, кај нас работата е константна, значи завршува еден, почнува друг. Сега сме во фаза на гаража, онака влегување, вежбање, значи некаде принцип касниме веќе. Требаше пред пола година веќе да биде готова, ама еве не е. Така се надевам дека септември-октомври ќе завршиме. Граѓанинот Зоран Стојановски е еден од оние кои природната стихија од 6 август не ги одминала, но санирањето на последиците од таа временска непогода на површина ги сврдија сите слабости на системот, што политиката, наместо да ги решава, таа ги усложнува. Параме ние како местно население да се донесе Црвен крст тука, а тука се формирани групи, лично ми се чини дека се... Ми се чини сигурно се партиски и се работат по своја волја, разбираш? Кога велите партиски, на која партија мислите? На ВМРО ДПМН. Така? Владеачката. Така. Иначе, бараме, еве, лично јас како жител нова населена место, барав од нивните представници што се тука да се формира, да пратат Црвен крст од оздола, затоа што се тие луѓе што не познаваат, разбираш, и да ги делат реално работите. Не сакаме да се злоупотребува, мисли, че и гарантираме дека се злоупотребува донацијата. Хуманитарната помош. Зошто вие не добивате? Вие сте гласачи на друга партија? Членови на друга партија? Да, симпатизерини? На која партија сте? Јас сум на СДСМ сама, лично, активист и ова, али мисли, чини дека треба да се по-реално да се воведе. Затоа и бараме Црвен крст да дојде. Тие се невладина организација и реални.
Разбираш, иначе овде имаш и скоро си неки до тепачка меѓу себе, затоа што ми се чини дека најголемата сега проблем со хуманитарната помош се дешава се по моја убедување грабеш. Сега е грабеш лично. Што се дешава? И на другите семејства кои гласаат за СДСМ или се членови, не им се дава доволно средства? Абе, што знам, како ти кажам, сега да не бидам ептен вулгарен, се дешава доста работи тука. Како се дели кога се носи тогаш помошта? Се препознава по местни комитети се дели како? Нема ништо тука, све кој како дојде, на пример, ти доаѓаш, тебе ти даде една конзерва, на другиот му дава 30-40 конзерви. Даваат на други прашак натаму, намо ја сеа влегов у тоа штабот, штабот на ВМРО е полн со роба, ја сеа барав да се тргнат сликите, ако го дава штабот од ВМРО за потреба, нека го дадат они слики од ВМРО, ставија роба унатре и заклучија просторијата. Влезете на тука у сред штабот, не ми е јасно. Ја тамо не влегувам, разбираш. Од СДСМ добивате ли помош? Во штабот на СДСМ има некој акт? Не, мислам, нема отворен штаб и нема потреба, разбираш, таква работа да се дешава, да внесуваме роба од хуманитарна помош у штаб на СДСМ. Ако го ставиме штабот на СДСМ, ќе го дадеме на местото на зеленије, ќе ги извадиме сите листови или како се вика плакати. Какви ќе бидат последиците за Македонија од скратувањето на финансиската помош од европските фондови, поточно скратувањето на ИПА и ИПАРТ фондовите? Лидија Димова од порано укажуваше на таа опасност, а еве што сега таа објаснува за овој проблем. Кога се скратени околу 60 милиони евра во буџетот на Македонија, тоа укажува дека политичарите што досега раководат со државата не се способни практично да искористат такви мали пари, но тоа кажува дека нема да бидат ни достојни да им се доверат десетици милиарди евра кога еден ден Македонија може би ќе стане членка на Европската Унија. Тогаш нема да им бидат доверени такви износи поради нивната неукост, поточно погрешното управување со јавните финансии, затоа што со тоа тие ја уназадија Македонија, ги осиромашија граѓаните на Македонија. Најновата информација дека повеќе се од 27, ова дополнително со коридорот 8, ја прави цифрата да биде некаде околу 100 милиона. Значи 90 и нешто, тоа е драматично, многу средства. И како ќе влијае? Лошо ќе влијае. Лошо ќе влијае зошто? До две битни причини. Прво, затоа што Македонија се дозволува да изгуби неповратни средства, секогаш треба да го подвлекуваме фактот дека ние добиваме неповратни средства за испорачување на реформа од страна на Европска Унија, за разлика од оние сите кредити за кои што се задолжуваме и ги добиваме од, не знам, кинеска влада, од Дојче банка, од не знам каде све. Владата е толку креативна, измислува многу чудни некои институции од каде што земаме кредити под абсурдни услови. И во таа гледна точка, значи, тоа ќе биде штета. Ги задолжуваме ините поколенија, ако до вчера долгот беше 2100 евра за секој новородено дете, денеска ќе ни рипне долгот на 2500 евра за секој новородено дете. Тоа е првата причина. Втората причина зошто ова ќе влијае штетно е затоа што имаме обичај да забораваме дека причината поради која Европската Унија ги дава овие фондови. Ги дава овие фондови затоа што во нас гледа една држава членка и во процесот на пристапување ние треба да развиваме одредени капацитети за кога ќе станеме држава членка да можеме без проблем да ги абсорбираме големите европски средства кои што доаѓаат, кои што се само за членките, државите членки, тие се во рамките на кохезионите и на структурните фондови. Е сега, ако вие не знаете да ги искористите овие мали средства на пари, релативно мали средства на пари, тогаш вие практично им кажувате на државите членки со кои што утре ќе бидете вие исто држава членка, дека кој ќе влезете, кој ќе бидете дел од Европска Унија, вие само ќе им пречите. Затоа што ако денеска вие не знаете 600 милиона да ги искористите, како ли утре ќе треба да искористите 10 милиарди евра? Ево, ова е споредбата која направите со Хрватска. Значи, ако Македонија беше членка на Европска Унија, отприлика што парите што ќе ги добиеш од Европска Унија во рамките на структурните и кохезионните фондови ќе беше околу 10 милиарди евра. Тоа се 3,5 буџети на Македонија.
Е сега вие не можете 600 да ги скористите, овие 3, овие 10 милиарди ви се за вас научна фантастика. И таа порака е, мислам, поразителна и одеднаш се сеќавате сега кога беше за Брекситот, кога кажуваја Македонија и Западен Балкан членки на Европска унија, па сериозно ли ми зборувате? Значи, практично докажуваме дека не сме подготвени да седнеме на иста маса со нив. И таа е пораката што државите членки ќе ја гледат кои ќе ги слушат овие податоци дека Македонија не ги скористила средствата. Мила Царовска е млада и енергична личност. Во следниот прилог таа зборува за социјалната заштита. Каква е, со кои проблеми се судруваат луѓето на кои им е потребна, што треба да се направи за Македонија да ја исполни и почитува уставната одредба дека таа е социјална држава. Политичката криза влие на сите граѓани, меѓу кои на граѓаните кои што живеат во социјален ризик. Поради тоа што во моментов се работи на разрешување на политичката криза, а ова време може да се употреби на креирање на нови политики, нови стратегии како да овие граѓани се извлечат од социјална исклученост или да се намали сиромаштијата во која што живеат. Во Македонија има еден систем на социјална заштита кој што дури се плашам да го наречам систем поради тоа што секогаш кога има потреба од него, кога ќе се вклучи аларм или кога ќе се потресе тој систем, вие немате одговор. Тоа ми укажува дека системот не функционира, дури и е на ниво на непостоење. Зошто? Тоа е креиран во време кога било мал број на граѓани кои биле невработени, кои што имале потреба од подршка од страна на државата. Сега, кога имате четвртина од македонците кои што се невработени, кои имате третина од македонците кои што живеат во сиромаштија, не може да одговорите со овој тип на социјална заштита или овој тип на институции кои што ги имаме во моментов. Знаете, тоа треба да биде една мрежа која што во моментот кога влегувате во социјален ризик, секој од нас може да остане невработен, секој од нас може да влезе во процес на развод, секој од нас може да има дете кое што има одредено однесување за кое што треба поддршка, значи тогаш влегувате во одреден социјален ризик. И државата и системот, ако веќе се нарекуваат социјални, треба да ве прифатат, да ве извлечат од тој ризик и да вие понатаму продолжите или се вратите во општеството да живеете во еден нормален или тек во рамки на средината во општеството. Тоа го немаме. Зошто? Значи, не го велам тоа на памет. И како граѓански активист многу ги критикува политиките за социјална заштита, но и краток период бев во Министерството за труд и социјална политика како советник на министерката Фросина Ременски. Ке видите дека внатре шаблонски се одговара. Прво, нема индивидуален пристап кон проблемот на секој граѓан. Друга работа, имате институции во кои што ниту е инвестирано во инфраструктура на тие институции, ниту се отвараат нови, согласно новите текови на социјална исклученост, од една страна, од друга страна, немате инвестирање во човечки ресурси. И во Завод за статистика ќе видите бројка дека постојано расте нестручен кадар, како што се шофери, хигиеничари, архивари, а немате растење на бројот на стручни работници, психолози, педагози, правници, кои што треба да извршат стручна работа. И кај нас системот, ако некој од нас рече, зошто не одиш во центар за социјална работа, ќе ти помогнат, се плашат луѓето. Зошто? Тоа е место кај што вие сте на дното и со право се плашат. Поради тоа што вие, ако сте примател на социјална парична помош, логично би било, сега сте невработени, примате социјална парична помош во период така да од една година додека не се снајдете или сте влегле во некој ризик. Но наместо државата да ви извлече тој период од сиромаштија, таа ве држи два пати под линија на сиромаштија. Што значи тоа? Завод за статистика проценува дека за 4 члена од семејство, отприлика се потребни 12.000 денари за да ли живеат на линија на сиромаштија, така да се тој месец извлече. За 4 члена од семејство во Македонија ве исплаќаат околу 4.700-5.000 денари. Тоа е два пати под линијата на сиромаштија државата ви уплаќа. И затоа не знам за кој дел од системов да зборувам дека е нефункционален за да можам нели да ја приближам сликата, но како и да е потребна целосно обновување или регенерирање на овој систем, зашто тој мора да има и услуги, не се само парите системот на социјална заштита. Тој мора да има услуги каде што вие ќе се обратите, дали ќе биде поддршка до вработување, дали ќе биде поддршка за чување деца, дали ќе биде поддршка за извлекување од одредено социјално поведение со кое што не може да се носите во општеството. Значи различни сервиси кои што ќе се соединат со пари плюс и тогаш добивате систем на социјална заштита. Овие проблеми за кои до сега зборувавте, дали тие се надоградуваа едни на други во континуитет во еден подолг временски период? И ако е така, како вие би ја оценили една обшта оценка за социјалната политика и како таа се води во Македонија? Социјалните проблеми
се не само во нашето општество, во сите општества, откако си постои така цивилизацијата воопшто, заради со тоа што тие се развиваат и се менуваат согласно времето во кое што живееме. Ние не сме спремни да одговориме на социјалните ризици кои што ни ги носи денешното време. Значи, никако, вие немате никаква услуга каде да се обратите за кој да е социјален проблем кој што го имате. Дури и тоа да е ненасилно решавање на конфликти. Така, тоа се учи. Каде ќе научите вие како да ги решавате ненасилно конфликтите? Тоа би требало системот за социјална заштита да има советувалишта. Велиме, Македонија секој четврт брак е разведен. И некој ви зборува за здраво семејство и трето дете. Ја не можам да разберам каде вие ќе научите и како да бидете добар родител и каде ќе научите како да ги разрешувате конфликтите во семејството при тоа да не дојдете до развод. Се е тоа социјален ризик во кој што едно општество треба да ги третира на различен начин. Сиромаштијата е нешто кое што ни се продлабочува во Македонија. Зошто? Заради тоа што го игнорираме. Имаме и стратегија за сиромаштија и за намалување на сиромаштија и унапредување на социјалното вклучување. Но ја ревидира, но не инвестираме со пари за да се имплементира. Ако вие немате активности, прво јавната све за сиромаштијата, друга работа имате рамни даноци за како ќе намалите сиромаштијата и како ќе вложите повеќе во системот на социјална заштита, ако немате откаде да извлечете пари. Или центарот за социјална работа во моментов е на 4 ката, нема лифт. Работат стручни работници од 4 до 7 во една канцеларија, вашето достоинство е нарушено ако одите да разговарате во центар за социјална работа, а на само 200 метри ви градат панорамско тркало. И инвестираат 18 милиони евра во панорамско тркало наместо во овие институции. И тоа е наталожување, заборавање на сиромаштијата и социјалната исклученост, институциите не ви функционираат, дури како да е цел. Знаете, дури мислам дека на политичката елита во моментов и одговара да има сиромашни и социјално исклучени граѓани заради тоа што многу полесно може да манипулирате со нив. Ако минимумот екзистенција и леп му го задоволите на граѓаните, тој ќе почне да размислува така и за како да му стане подобар животот. Држте ги гигмечат, да кажеме со војнички цокули гигмечат граѓаните постојано за да тие се борат за гол леп, за гола екзистенција, за да не може да бидат вклучени и да не може да разговараат за други прашања. Професорката Мирјана Начевска е присутна во јавноста, на социјалните мрежи, на интернет. Таа е човек и интелектуалец кој нештата ги кажуваат јасно и гласно, без завиткувања и филувани обланди, особено кога одговара на прашањата за нивото и степенот на демократијата во Македонија. Тоа е многу тешко прашање. И јас не би рекла ни развој, ни стагнација, туку на задување. Инаку, според, ако ја гледаме преамбулата на Универзалната декларација за човекови права, таму слободата на човекот се поврзува со слобода од страв и слобода од немаштија. Доколку ги погледнеме овие два параметри, во Македонија не само што не се намалува стравот, туку секојдневно се зголемува страв за собствената екзистенција, за екзистенција на најмилите, страв од полиција, страв од казнување, страв од се и се што кое што го обкружува човекот. И во секој случај немаштијата не се намалува и автоматски со екзистенцијалната неслобода на човекот се намалува и можноста за негова политичка слобода, за негово слободно живење, за негов слободен избор. Бидејќи не можеме да очекуваме дека човекот кој што може условно кажано да биде купен со една вреќа брашно заради тоа што тој и неговото семејство немаат што да јадат, може на вистина да го направи својот слободен избор. Значи, не можеме да зборуваме никако ни за елементарно ниво на слобода во Република Македонија и автоматски со тоа е поврзано и отсутството на било каква можност за остварување на низа други права. Значи, правото да се побуни, правото човекот да има свое мислење, правото човекот да го искаже своето мислење, сето тоа е поврзано со оваа елементарна слобода од страф и од немаштина. Така што во Македонија во моментов не само што не стагнираат, не само што не напредуваат човековите права, нивната промоција и нивната заштита, туку секојдневно сме сведоци на се поголемо кратење на секој од овие права. Најголем проблем е што луѓето не се ни свесни за тоа. Значи, таков облик на затворање на нашето општество е направен,
што е оневозможено елементарно споредување со се она што представува достигнување, развој на цивилизацијата, на заштитата и промоцијата на човековите права во светот. И автоматски луѓето некако како да се согласуваат со многу малку, се согласуваат и со многу големи видови на ограничување на слободата, со многу големи ограничувања на нивните права, се под паролата чути може да биде и полошо и под паролата дека па добро, главно се преживува, за понатаму ќе видиме. И уште една многу интересна парола која што успее да ја промовираат од оваа власт, своевиден многу раширен спин, е дека секаде се прави исто. Рефик Рустеми е еден од оние граѓани кои успеал себе и своето семејство да го спаси од големата вода на 6 август. Верува дека само Господ му помогнал да спаси жива глава. Тоа не е поплав, него како некоја, како си вика, е цунами што фати. Значи слично тоа беше, видиш, 60 години, па и постарите, моите стари, вакво нешто не доживеа. Ова катастрофа. Многу ризично беше, воше скоро 2 метра вода беше. Кажа готово, само на децата, ми е жал за уште ми, не ми ова ми се срцето ми паче, за внуците. Зашто немаше и од оздола вода кој не идуше, и од оздола плафона падна, и веќе ами нема жив. Овие тука како се спаси? Па со свој Господ земјата, ништо. Господ, така значи среќа наша. Дошло до душа. Не, дошло до душа. А овие тука комшите сум ги делал од тамо што сум делал комшите тука, сите на таван се гази. Се качува. И цела на таван вика дете да вришта. Ама Господ само една жертва имаме. Нешите траја 3 часа и нешто. Али тоа, после да се рушат овие зидови, зато тоа ужас беше, потавање, све потавање, тама нема, искршиле овие плафони горе, на тама цела ноќ. Хазиза Јонузи е млада личност, сосем свесна дека секој во Македонија ги заслужува природните права што му припаѓаат на секој човек и дека секој треба да го даде неговиот придонес за севкупен развој на македонското општество и држава. Како граѓанки или граѓани на оваа држава, сите треба да се залагаме за нашите права и без разлика дали сме албанци, македонци, турци, роми, власи и понатаму, треба да се ги браниме и правата на другите. Значи да го подигнеме гласот за прекошување на правата на лицава што идат од ваквите категории. Шутка Рома Рап е музички дует кој успеа да се пробија со нивната музика и надвор од границите на Македонија. Во оваа емисија ви ги представуваме како граѓани на Македонија од ромска национална припадност, затоа што како што самите велат, за нив слободата е исконска потреба. Нашиот ромски народ во обично ја сака слободата во секој смисла на зборот. Значи границите не сметат, ограничувањата не сметат. Од секојдневниот живот, дека ние сакаме да спиеме колку сакаме, да и така, и нормално не сметат сите граници, сите ограничувања, и политички граници нормално не сметат во изразувањето, слободата ја сакаме најповеќе, мислам, од сите други. И затоа не има на секаде во светот, ги преминуваме границите, сакаме да окусиме све, т.е. да сме слободни, да немаме ограничувања. Како шутка Рома Рап се бори за слободата преку својата музика? Па, самиот факт дека ние издеговме од шутка надвор од границите на нашата држава и познати сме во Европа, кажува фактот дека се изборивме за тоа. Со нашата музика тешко беше, нормално, се жртвувавме додека дојдовме до тоа. Еве, нека каже на како. Еве да дополнам, значи вака, он го каже од своја гледна точка, нели? Меѓутоа тука имаше многу тешкоти за да се најдат тие рапери, нели, баш буквално тие кои што треба да бидат рапери, и многу битен беше текстот. Ја им го контролирав, нели, текстот кога го правеа, што пишуваат песни, како пишуваат. Секој си имаше свое некое си мислење, меѓутоа рап
дали текстовите се секогаш вулгарни и искажуват она най-вулгарното, кажуват, и имаме таква една песна Шутка гето се вика. Така да таа песна нели има свое видување за една визија за шутка. Кажуваат ама што и како нели. Дека се гетоизирани, дека не може песна, да се песна кажува. Почитувани гледачи, ова беше емисијата што ја подготвивме заедно со невладината организација Цивил. Ако не гледавте со внимание, значи дека успешно сме ја исполниле поставената задача. Ве поздравуваме со довидување до следната средба, а ако некој праша, кажете им дека репризата на оваа емисија е во вторник, 23 август во 21 часот на програмата на телевизија Сонце. Довидување и пријатно!